Во денешниот модерен свет, повредите зафаќаат голем дел од општата траума, особено кај децата. Кога се зборува за општа траума во детството, фокусот може да биде на видовите на траума, вообичаените причини и пристапите за третман. Траумата во детска возраст може да резултира од несреќи, падови, спортски повреди, сообраќајни незгоди, како и злоупотреба на деца. Постојат повеќе видови на траума во детството, и тоа тапа траума, која е вообичаена при несреќи од моторни возила, во одредени падови или спортски повреди, често се зафатени главата, градниот кош, како и екстремитетите. Друг вид на повреди се пенетрирачки трауми, кои што се исклучително ретки во детската возраст, за разлика од тапата траума. Обично тие се јавуваат со употреба на остри предмети, како на пример ножеви, шила, некои моливи, како и случајни повреди со овие предмети. Потребно е веднаш да се направи мануелна компресија на местото, доколку потекува, на пример, крв или има отворена рана и активно крвари местото на повреда, веднаш да се упатат родителите кон најблиската здравствена установа во непосредна близина на настанот. Кај изгореници, ако имаме појава на изгореници во детска возраст, тие може да настанат од врели течности, може да бидат од електрични изгореници, како и повреди поврзани со пожар. Никако не треба на отворената рана да се мачкаат одредени масти, пасти или некој друг материјал, туку веднаш треба да се пристапи кон испирање на самото место на повреда со ладна вода, сѐ додека престане чувството на болка кај детето. Ако имаат некој стерилен материјал, тоа да ја покријат раната и да се упатат веднаш кон најблиската здравствена установа.